Prašanje do premijera od Zaev i predstavljala od Pendarovski. Koordinatorska Tamirjana go kaže predlog, to što je pišano u politiko. Da li makedonska ta vlada bi prihvatila možen ovakav predlog? Da ne se повтараме, уште еднаш ќе кажам, треба да го видиме предлогот, треба да видиме што е всушност предложено, за да можеме секако да се изјасниме, но јас верувам дека еве, ова е добра информација, можам да ја коментирам, дека прво во тоа што беше пренесено е констатација дека ќе има прва меѓувладена конференција, ќе биде поддржена од сите. Тоа е важно. Секако да и видиме другите детали, за да може да дадеме коментари. Дали според вас е прифатливо да прифатиме дека македонскиот јазик извир од бугарскиот јазик, идентитет македонски исто? Не е прифатливо. Не е прифатливо тоа. Така да почекаме да го видиме предлогот кој е, да не ги нарушиме разговарачките процеси, секако дека треба да заедно бидеме паметни и во духот на тоа што е подпишано, а во тој дух е големото пријателство, поддршката на Бугарија кон Северна Македонија, заедничката историја, македонскиот јазик, македонскиот народ и бугарскиот народ, сите тие зборови се во договорот за добрососедство, верувам дека можеме да најдеме заедничко решение.